Добар ден, ученици! Денешната лекција по психологија се однесува на една многу важна психичка состојба, која што определува како и со кој интензитет ќе се одвиваат интелектуалните процеси кај човекот. Со самото тоа, таа влијае на целиот квалитет на човековиот живот. Вниманието представува психичка состојба со која се насочуваат менталните активности на човекот, на единката, кон одредени предмети и настани. Таа се практикува и кога имаме задачи кои што се поврзани со учењето, со училиштето и со работните обврски, меѓутоа и во секојдневните активности, во нашите дружења со пријателите, самостојните активности и така натаму. Вниманието влијае на тоа колку квалитетно, ефикасно ќе биде и учењето, и помнењето, и мислењето, а секако најпрво зависи од перцепцијата и како таа ќе се одвива. Да се подсетиме на почетокот од часот. На почетокот од часот ви презентирав неколку фотографии. На која од фотографиите кои што одеа на претходните слайдови се сеќавате? Може би е тоа групата музичари. Може би е тоа некоја од фотографиите од природата, автомобилот, на питоците или храната, или пак може би е семејството кое што седи срично во паркот. Може би е нинджа војнот. Секоја од овие фотографии определува која од нив всушност ја запаметиле, определува каква ви била перцепцијата и кои се фактори влијаеле, што ќе перцептирате, како ќе се изврши перцептивната селекција, меѓутоа и како ќе го предизвика вниманието и колку долго ќе трае. На оваа лекција, всушност, ќе учиме што се влијаело на изборот на фотографијата и дали воопшто некоја од фотографиите се ги запаметила. Првата карактеристика која што е важна да ја знаеме е обемот на нашето внимание. Што се подразбираме под обем на внимание? Тоа е нашата способност да се опфатат повеќе или помалку предмети при нивната перцепција. Најчесто се забележуваат јасно од 4 до 8 предмети во првиот момент, меѓутоа на секој 10 милисекунди се забележува уште по еден предмет повеќе, односно колку се посложени барањата кои што ни се поставуваат, на кои што треба да внимаваме, толку помалку предмети јасно забележуваме. Например, на фотографијата имаме објекти. Меѓутоа, ако ви кажам да најдете дали има некој религиозен објект, ќе ни треба малку повеќе време, малку повеќе внимание, за да се издвои кој од објектите што се наоѓаат на фотографијата е бараниот објект. Кои се факторите кои определуваат? Може да бидат и надворешни, кои што се поврзани со дразбата, меѓутоа и внатрешни со личност. Во надворешните фактори кои што определуваат како и колку добро ќе се предизвика вниманието со кое што ќе ги перцепираме работите во околината, се следните. Најпрво големината на дразбата. Например, на една улица каде што има многу куќи, големата куќа која што е погабаритна, секогаш прва ќе го привлекува вниманието и најзанајлесно ќе ја запаметиме. Ќе кажуваме од лево или од десно на големата куќа. Интензитетот на дразбата, односно колку се силни боите, звуците, мирисот на дразбата. Па така, оние објекти кои што имаат шарена фасада, кои што се со некои интересни орнаменти на нив, повеќе ќе предизвикуваат внимание и ќе бидат запаметени. Бројот на дразби. Колку повеќе дразби имаме, толку потешко ќе биде да го сконцентрираме вниманието. Например, ако на улицата има многу згради, меѓутоа има една куќа, полесно ќе ја запаметиме таа куќа и обратно. Значи, бројот на дразби влијае на тоа како ќе биде вниманието. Повторувањето на дразбата, оној кој што онаа песна која што често ја слушаме на радио, онаа дразба која што ни се повторува е слична со некоја друга дразба, полесно и повеќе ќе внимаваме, ќе го предизвика нашето внимание и повеќе ќе ја запаметиме. Меѓутоа и престанокот на дразбата. Например, кога се возиме во автомобил, самото возење на автомобилот може да предизвика сон кај патниците. Тогаш кога ќе престане движењето на автомобилот, тие се будат, бидејќи престанала дразбата која што го предизвикала, која што и таа предизвикала внимание.
Овие карактеристики што ги кажавме до сега се поврзани со дразбите и маркетингот многу добро ги познава. Самите реклами, паноата, билбордите, се она што може да влијае на потрошувачите се прави во склад на овие карактеристики со цел што подобро да го предизвикаат вниманието на целната група. Вторите фактори кои што се исто така многу важни се факторите кои што зависат од самата индивидуа. Мотивите, ставовите, интересите се оние кои што исто така ќе влијаат како ќе на што точно ќе внимаваме. Оној кој што купува автомобил веројатно ја забележал фотографијата со автомобилот. Оној кој што сака да чита книги можеби му останала ќе му остане во сеќавање фотографијата со книгата. Оној кој што ја сака природата ќе ги запамети фотографиите со природата и така натаму. Навиките, претходното искуство исто така влијаат. Она што знам дека ќе ми треба во иднина, ќе го запаметам каде се наоѓа. На пример, ако ја, не знам, сакам често да купувам одредени видови на производи во продавницата или во делот со продавници, ќе запаметам каде тие се продаваат за следниот пат да знам каде да ги најдам. Физиолошката состојба во моментот исто така влија. Кога сме гладни, полесно ги наоѓаме продавниците со храна, повеќе запаметуваме, ги памтиме цените на производите кои што сакаме да ги јадеме и така натаму. Како препознаваме еден човек кој што внимава? Како тој го препознаваме во однос на другите? Најпрво имаме надворешни карактеристики. Самото тело е поставено е мирно, поставено е исправено и имаме еден карактеристичен израз на лицето на заинтересираност. Немаме многу мимики, ликот не се менува често и знаеме дека неговите ментални активности се насочени кон предметот на кој што внимава. Меѓутоа, во телото исто така се случуваат одредени промени. Човекот почнува да дише рамномерно и длабоко, со цел да се добие што повеќе кислород. Ритмот на срцето е умерен, стабилен, а најголема активност во моментот има мозокот, кој што неговата електрична активност е на повисоко ниво и таа работи интензивно со цел да се запаметат сите дразби во околината на оние кои што се внимава. Како препознаваме и кои се предуслови за внимание? Значи, за да може човекот да внимава на она на кое што е предмет на внимание, најпрво мора да имаме одредена насоченост на телото. Односно, најчесто сме насочени кон она што е предмет на внимание, со цел нашите сетила да добијат што повеќе информации за предметот на внимание. На првата фотографија, каде што разговараат двајцата пријатели, тие се насочени еден кон друг, имаат контакт очи во очи, имаат израз на лицето кој што го поддржува изразот на другата лице, на другата единка и предпоставуваме дека внимаваат на она што се зборува. Меѓутоа, често се случува да човекот, иако е свртен кон вас, нема израз на внимание. Тоа е она втората фотографија на која што момчето е насочено, меѓутоа изразот на лицето покажува дека не е баш сконцентриран. Што значи дека освен што треба да имаме физичка насоченост, мора да имаме еден друг момент кој што се нарекува сосредоточеност на спознанието. Односно, ученикот кој што е свртен кон предметниот професор, кој што предава, не само што треба да биде свртен, туку треба да има една сосредоточеност, односно да го следи мисловниот тек на оној кој што зборува, и во тој случај неговите мисли ги следат мислите на соговорникот и доколку, например, ученикот следи што зборува професорот, кога професорот ќе ја прекине реченицата, тој ќе знае да ја заврши. Значи, ако вие сега знаевте да го погодите зборот заврши, дека следи на крајот од мојата реченица, исто така сосредоточено го следевте и моето предавање. Најефикасно е кога имаме поклопување на полето на свеста и полето на внимание. Односно, внимаваме на оно што во моментот свесно размислуваме. Например, кога докторот прави операција, нели, но најдобро би било да тоа е очекувано да размислува на она што во моментот го прави, а да не размислува на некои други
проблеми кои што би можеле да го оптеретуваат. Тоа е исто за сите професии, така и возачот, доколку вози, треба да размислува на патот, на оно што се случува на сообраќајницата, на другите автомобили, на сообраќајните знаци, а да не се оптоварува со семејни проблеми или пак може би да зборува на сосема трета тема со соговорникот, со тоа може да се случи една неправилна проценка и расејување на вниманието и донесување на погрешна одлука во текот на возењето. Што разликуваме кај вниманието? Разликуваме неколку својства. Концентрација, која што представува степена насоченост и сосредоточеност, односно колку повеќе внимаваме, толку повеќе сме сконцентрирани и толку поуспешни сме во она на што внимаваме. Имаме трајање на вниманието, односно способност да го задржиме вниманието и насоченоста подолго време, кое што многу зависи од тоа која е возраста на испитаникот, колку се неговите интелектуални капацитети и колку е заинтересиран практично за она за кое што на она што треба да внимава. Исто така и стабилноста, односно упорноста се задржи вниманието, односно да не се прекине она на што внимаваме со некоја друга активност. Например, малите деца, доколку сакаме, доколку имаат одредена играчка, доволно е само да им подадете некоја друга играчка и нивното внимание ќе се насочи кон таа играчка. Значи, не се многу стабилни со вниманието. Меѓутоа, како возрастот се зголемува, така и стабилноста на вниманието очекуваме дека ќе расте, па така во прво одделение, ако 30 на 35 минути трае часот на првачињата, во погорните одделенија, веќе тоа се менува на 40-45, кај студентите кај до час-час и половина, така да очекуваме дека со возраста и интелектуалните способности расте и стабилноста на вниманието. Еластичност на вниманието е способност брзо да се пренесува центарот на внимание од една на друга активност или на друг предмет на внимание. Ова е способност на карактеристика која што денеска се нарекува мултитаскинг, односно способност да се вршат повеќе работи ефикасно во исто време и е многу ценета од во бизнис сектора, така да е добро и да се развива, односно да вежбаме да работиме неколку работи во исто време, меѓутоа да ги работиме успешно. За тоа да се случува потребно е искуство во областа, знаење и координација фактички на целата мисловна активност, но и на телото на индивидуат. Меѓутоа, често се случува и да се јави одредена друга карактеристика на вниманието, односно расејаност, неможност да се задржи познанието на еден предмет или појава. Тоа се случува или под дејство на некој монотони дразби, кога имаме говор кој што е монотон, бавен, нема флуктуација во зборувањето и често го успива нашето внимание. Или пак, доколку самите карактеристики на личноста влијаат исто така на расејаноста, доколку имаме оптеретување со некој друг предмет, очекуваме нешто друго да се случи, па ова не ни е важно во моментот, доколку може би физиолошки не сме во моментот доволно спремни, например, кога сме болни или кога сме уморни, исто така расејаноста почнува да се јавува. Така да, за вниманието е една сложена состојба која што зависи и од надворешните фактори, меѓутоа и од внатрешните фактори на индивидуата и треба да се работи со взаемна комбинација. Кога часот станува досаден, треба да се направи одредена здодовен, почува се треба да се направи некоја пауза, работното време исто така има, нели, опција да вработениот земе пауза, следува во текот на годината годишен одмор, слободни денови, за да малку нели се подигне степенот на внимание кога се работи или кога се учи. Какви видови на внимание разликуваме? Кога најмногу и најефикасно внимаваме? Првиот тип на внимание се случува кога некоја дразба неочекувано ќе го предизвика спознанието. Силен звук, некој претрчал во нашето поле на перцепција, некој не викнал, извикал нешто од околината. Меѓутоа, нашето спознание се насочува кон предметот, меѓутоа, доколку не е за нас и доколку не следа други дразби, овој тип на внимание веќе се губи.
Сосема различно е намерното внимание во кое што свесно се насочуваме со нашите активности кон предметот на внимание. Нели ги учиме малите, новите ученици, првачињата и помалите деца дека доаѓаме, седнуваме, се наместуваме во училницата, се го подготвуваме приборот за работа, часот почнува и внимаваме на она што ни го дава како насоки наставникот. Што значи дека ние вежбаме намерно да внимаваме. Доаѓаме на работа, се подготвуваме, почнува активноста и внимаваме. Почнува часот, почнува филмот, седнуваме, се наместуваме и следиме она што се случува во филмот. Меѓутоа, уште поважно на ова намерно внимание да се надополни и заинтересираност, соодветност на дразбите, мотивираност на оној кој што слуша, бидејќи на сите ни се случило да се наместиме да гледаме филм, меѓутоа да се спиеме во текот на филмот. Што значи дека не секогаш намерното внимание ќе доведе до добри резултати. Она што треба да го направиме, треба да го правиме со заинтересираност и мотивираност со цел намерното внимание да се префрли во посленамерно внимание, односно кое што е најквалитетно, кое што пред се тргнува од афинитетите на ученикот и кој што на човекот, единката, не само за учениците, во кој што фактички ги извршуваш работите со уживање и со заинтересираност и воопшто не се умреш. Вие самите знаете дека кога играте или работите нешто интересно, заборавате да јадете, заборавате на другите активности, што значи дека работејќи го оно што го сакаш и за кое што си заинтересиран, вниманието ќе дојде и ќе се надополни само по себе и ќе се дадат најдобрите резултати. За оние кои што се заинтересирани, дополнително, може да сработат неколку задачи. Например, погледнете некои анимирани филмови за деца. Какви се боите, ликовите во филмот? Што прават? Каква музика се слуша? Зошто е така како што го гледате? Зошто анимираниот, цртаниот филм трае толку кратко? На кого е наменет, за која публика е, какво е нејзиното внимание. Или пак, обидете се да направите рекламни постери. Едниот за, на пример, за некоја амбуланта ново отворена, а другиот за дискотека. Во што ќе се разликуваат? Кои бои ќе ги ставиме? Што значи тоа? Каде ќе го поставиме постерот? Какви треба да бидат зборовите и со каков говор да се служиме кога го пишуваме рекламниот постер за амбулантата, а со каков за дискотеката. Се надевам дека го задржи вашето внимание и дека ќе се видиме на некои од другите часови. Ве поздравувам.